Денеска православната црква ги празнува Светиот Григорий просветител епископ Ерменски, Светите Маченички, Гајанија, Рипсимија и други 55 монахини, Светиот Михаил, прв митрополит Киевски. Светиот Григорий просветител епископ Ерменски. Роден во познато семејство кое било во роднинска врска со царската, персиска и ерменска куќа. Кога овие две куќи завојувале меѓу себе, Григори се оддалечил во Кесарија Кападокиска, каде што прво ја познал верата Христова, се крстил и се оженил. Од тој брак имал два сина, Ортан и Аростан, и двајцата ги посветил на служба на црквата. По смртта на својата жена, Григори се вратил во Ерменија и се ставил на служба на царот Тиридат. И му служил Григори верно на својот цар и тој го љубел Григорија. Но кога царот дознал дека Григори е христијанин, многу се налутил и почнал да го советува да се одрече од верата Христова и да им се поклони на идолите. Не успевајки во тоа, Тиридат го ставил Григорија на големи маки и потоа го фрлил во длабока јама полна со секакви отровни гадинки за така сосема да го докрајчи. Но Бог, кој се гледа, го сочувал жив светиот Григорий во таа јама полни 14 години. Тиридат потоа го продолжил гонењето на христијаните во царството свое и удрил на еден женски манастир во кој што имало 37 сестри со игуманијата Гајанија. Кога сите со грозни маки ги убил, Тиридат полудел и бил како диво прасе. На сестрата на царот пак и се јавил на сон некој маш пресветол и рекол дека незиниот полуден брат нема да оздрави се додека Григори не се извади од јамата. Изваден од јамата, светиот Григори го исцелил и го крстил Тиридат. Потоа Григори по желбата на Тиридат постанал епископ на Ерменија и со помошта на царот, а најпрво со Божијата, ја просветил цела Ерменија и околните страни со верата Христова. Светиот Григори го завршил својот многутруден живот во староста, околу 335 година. На негово место за епископ бил поставен неговиот син Аростан, кој го продолжил делото на својот родител, и телесното, и духовното. Аростан бил еден од 318-те свети оци на првиот Вселенски собор. Поуки од светите оци. Оној кој на човека му ја зема облеката е крадец. Но зарем оној кој не му нуди облека на ближниот, а може, нели и тој е достоен да биде наречен исто крадец. Лебот кој не го јадеш е леп на гладните. Облеката која виси во твојот ормар е облека на голите. Чевлите кои не ги носиш се чевли на босите. Парите кои ги чуваш настрана се пари на сиромасите. Милостињата која не ја твориш е еднаква на сотворени гревови. Свети Василий Велики. Светите Маченички, Гајанија, Рипсимија и другите 55 монахини биле убиени од Тиридат поради верата во Христа. Светата Рипсимија била со необична убавина, поради што царот Диоклицијан сакал да ја земе за жена. Оттаму и почнало страдањето на сите 37 монахини. Рипсимија се откажала да појде за царот, затоа што била посветена на Христа, како на свој младоженец.
тогаш Тиридат ја убедувал да појде за него, затоа што бил опиен од незината убавина. Но света Рипсимија му се противела со сета сила на царот безбожен. И оној кој кнезовите готски ги победил и персиците ги поразил, не можел да совлада една девица Христова. Разгневен царот ја предал на остри маки. Пошто Рипсимија ја предала својата душа на Бога. Потоа и останатите монахини биле фатени и со меч биле исечени. Над моштите на овие свети маченички е подигнат познатиот манастир Ечмиадзински близу до Ериван, главниот ерменски духовен центар низ многу векови. Поуки од светите оци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор, упатен кон оној што е во неволја, и тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајсеј Светогорец. Светиот Михаил, митрополит Киевски. Светиот Михаил, прв митрополит Киевски. На молба на великиот кнез Владимир бил испратен од патриархот Цариградски во Русија да го крштева незнабожниот народ и црквата да ја утврдува и уредува. Светиот Михаил го крстил народот во Киев, Новгород, Ростов и по многу други градови и села. Ја уредил црквата, поставил епископи и презвитери, го положил темелот на Михайловскиот манастир во Киев, испратил мисионери меѓу бугарите и татарите, та многумина од нив придобил за Христа. И тоа и многу друго корисно направил овој светител за цели 4 години. Се упокоил мирно во 992 година. Моштите му почиваат во Лаврата Печерска. Поуки од светите оци. Љубовта раѓа љубов, ја добиваш само кога ја даваш на другите. Свети Нектари Егински. Спаси Святому Духу.
izvoli vi spasenija našego radi, voplotiti si ja. Že Hriste Bože, smrtiju smrt popravi, edin si Svjatija Trojici, sproslavljaje mi Otcu i Svjatomu Duhu, spasi. Пуки од светите оци. Добрината е најпрекрасното нешто на земјата. Во светот има многу морал, а толку малку добрина. Отец Александар Шмеман. Ooh.